утре ќе играме офанзивно, кај што ни се враќаат и двајцата стопери и нека дојде македонскиот народ да не гледа нас, а не да го гледа Лацио, затоа што овие момци што го направија овој успех, го направија за Македонија, за македонскиот народ, за работнички и за сите нас, општо што го сакаме многу фудбал. Обетив дека ќе играме офанзивно и пак обеќам дека утре едноставно не е битно со кого играме, дали е Лацио или ние ќе си играме офанзивно за да дадеме некој гол поише. Значи нема да им се плашиме на Лацио, едноставно ќе играме човек на човек, да изгинеме, да види дека македонскиот народ има и кај нас фудбалери. Знаете вие дека само со македонски играчи дојдовме до тука и тие се сите млади играчи кои од 15 до 21 година, само 2-3 што се постари. Столе Димитриевски, Панче Чумбев, Богдановиќ, Лазаревски, Тодоровски, Муарем, Стефан Вујчич, Настевски, Крсте Велковски, Борче Маневски и уште таа десна позиција ќе видиме денеска на тренинг кој може да ја одработи таа позиција. Знаете дека Мики Петровиќ и Дарко Велковски имаат по 2 жолти картони, Игор Стојанов не се врати од повредата. На утрешниот надпревар се надевам и можам да ветам дека ќе одиграме далеку поквалитетно, понапаѓачки и мислам дека нема да разочараме публиката, што воено очекувам исто да дојде во голем број и да не поддржи на овој можеби последен надпревар за ова лето во Европа. Сепак не треба да се страмиме од поразот во Рим. Лацио, како што кажав, е далеку поквалитетна, има многу квалитетни и докажани фудбалери. Сега нас не останува да работиме и да надокнадиме на све што имаме пропуштено. Можеме да направиме еден добар резултат и да се опростиме од Европа на така подобар начин и со еден подобар резултат да ги завршиме овие европски настапи. Пред се ќе биде надпревар за уживање. Знаеме со каква екипа имаме, знаеме каков квалитет располага Лацио, со какви играчи. Што се однесува до надпреварот, сите му се надевам дека сите момци се спремни, значи ќе бидеме етапо комплетни за разлика од надпревар во Рим. И можам да ветам во моје име и име на моите соиграчи дека утре ќе дадеме максимум, значи ќе одиграме доста поквалитетно како во Рим и се надевам дека ќе успееме да направиме поволен резултат, значи да се простиме достојно од ова Евролига, зашто да не и со победа.